Почитувани, добар ден. Ја се надевам дека овој разговор што денеска ќе го направиме со нашата почитувана соработничка и пријателка Ели Ристеска од земјоделската аптека Фиталија ќе биде добре дојдени совети за земјоделците, за поледелците, за градинарите и за тутунарите, кои што навистина маки мачат во ова време кога имаме една невообичаена пролет пред се заради температурите што ги имаме, но исто така и за големата влажност во воздухот и во почвата, бидејќи константно овие два месеци пелагонискиот дел од Македонија веќе е под одредени врнежи кои што им прават проблеми на земјоделците, поледелците, градинарите и сите оние кои што се занимаваат со земјоделство и со градинарство, но исто така да ги спомниме и овоштарите, затоа што годинава и на овоштарството има проблем заради раните мразеви, но и за заштита на овошките. Добре ни дојде во нашето студио. Благодарам на поканата. Како што реков, би започнале со она што во моментов се случува, еве и за денеска има најавено врнежи. Верувам дека метеоролозите се во право кога ќе речат дека ваква пролет сме немале во последниве децении. На каков начин земјоделците да се заштитат, односно да ги заштитат своите посеви и насади, но јас прво би те запрашала какви последици остави ова што ни се случува овие последни два месеци со секојдневни врнежи и со зголемена влажност на воздухот. Пред се зборувам за есенските посеви на житни култури, а тука и расадопроизводството. Вака сега оваа година ќе биде година за паметење. Се гледаат драстичните промени на климатските услови. Два месеци веќе не можеме да нема оптимални услови за расадопроизводство, исто расадите претрпеа голем стрес. Оваа година треба да се стремиме кон новитетите со препарати кои што се исклучиво во новата програма и да се прилагодиме на новата клима во модерното време. Значи, за еден степен сме поместени од екваторот, што е многу битен фактор. Не можеме да ги следиме минатите години и да се базираме на нешто во минатото, туку треба да имаме напредно идно производство, земјоделско производство и да бидиме профитабилни во нештото што го работиме. Е сега, за да се заштитиме од овие стресни ситуации, ние имаме, ја проширивме програмата со биостимулаторите, кои што не може, значи, без биостимулатор да функционира една култура. Така да е сарата ви е доста позната, врз база на зеолит и НК-12, но одиме плюс уште еден препарат, амалгерол, кој што е врз база на растителни хормони, а исто така и есенцијални масла. Е сега овој препарат овозможува да синтезата на една култура да ја подобри, да нема проблем во синтезата на липидите, а исто така во растот, во коренот, значи да едноставно културата да биде отпорна при стресни ситуации. Овој биостимулатор е најмоќниот антиоксиданс, кој содржи исклучиво јаглерот, тоа е исто како короната кај човекот, каде што му требаше кислородна поддршка, и сега има корона кај растенијата, кој што му треба поддршка кислородна, знаеме дека растенијето е, му треба јаглерот, а кај човекот кислород. Само со тоа може да се претрпи стресот, дури и кај кореновото гниење го стопира. Значи, дали тоа значи дека тој биостимуланс треба да се нанесе фолиарно, да се испрска, и за кои растенија би се користи? Значи, за сите култури од индустријски, градинарски, како што е тутунот, пиперот, компирот, житните култури, значи буквално за сите култури кои што се наменети, мислам, за нашето поднебие. Мора да се заштитиме, и единствено нешто кој што ќе го врати во живот е амелгерол заедно со есера, табако и НК-12.
нема да, значи, спас од премногу влага и влагата и киселите дождови предизвикуваат бело гниење, коренова гниење, поготово кај тутунот, а и му треба кислородна поддршка, но и растителни хормони, пошто му е, затоа што му е нарушена синтезата и имаат хормонски дисбаланс. Дали земјоделците кои што соработуваат со вашата аптека, Фиталија, која што е, како што веќе и земјоделците знаат, веднаш позади катната гаража кај стара автобуска станица, кои се резултатите што можат да ги постигнат со овој биостимуланс и со есератобако и дали беше сузбиено тоа бело гниење? Да, и тоа за 3 дена. Значи, следете страницата Фиталија, има се објавено и самите ќе се уверите и имајте соработка со земјоделците кои што има ефект кај нас, ефектите се големи. Исто така, Ривалдуо е новиот фунгицид од програмата за оваа година. Тој спречува секакви, едноставно бариера ствара, исто како и курамето, но мора ради резистентност, значи да има промена кон фунгицидите. Исто имаме S джубриво Power Active 15-3-5 плюс микроелементи, кои што имаат раги на микроелементи, но има и мало количество, значи, на бакар, железо, манган, цинк, калиум, фосфор, е сега имаш амиден азот и нитратен азот, а исто имаш и амонијачен азот, кој што се, значи, NH4 преминува во во NH3, што значи, имаш една молекула на вода, испуштање на една молекула на вода, значи се врзува со водородните јони и едноставно си го прима растението како аминокиселини, во биодостопна форма азот, значи за да расти растението. А ако ставите тарана, почвата е толку загадена, толку има влага, дури кај и тешките почви, pH вредноста е тотално разнишана, значи во нитратна форма азот не би препорачала ради тоа што ствара бариера, стоп на сите, значи на растението што му се потребни микроелементите, не може да си ги земи доволно и автоматски има коренови јазли и тоа не умира. Значи мора комплетна заштита. Некој ќе ви каже дека нема спас од коренново гниење. Има спас од коренново гниење, значи тоа што е зафатено може, значи дел, значи од умрено не можеме да направиме живо, но видете што се случува, се врајча, синџиро, значи се продолжува, значи каде што имало прекин, значи се ослободува и се продолжува синџиро со амалгероло и автоматски се врајча во првобитна состојба и нема да самите ќе осетите дека како да сте немале никаква штета до тогаш, како да не било напад на никакви патогени, вирусни, микроорганизми. Исто од врз база на инсектицидите. Пазете, значи, сите активни материја, окей, ќе го заштитат растението, но од друга страна ќе си добиете и попатни болести, мислам, самите себе ќе се уништиме и тогаш културата нас не ни е потребна кога нас ќе не нема. Земјата ние не ја поседуваме, таа не поседува нас. Многу го кажа. Јас сакав да прашам дали е сега периодот, бидејќи сега е време на расадување на тутунот и на пиперот. Во кој период од развојот на растението се применуваат сите овие, што кажавме, течни ѓубрива, фолијарни ѓубрива, и на каков начин се употребуваат тие, бидејќи сега сме во ек на расадувањето. Во овој период треба или, да речеме, на одреден пораст на растението, кога веќе се наоѓа на нива? Сега треба, поради драстичните промени, една недела по расадувањето, пошто гледам има напади од инсекти, од вируси, веќе го јадат растението и треба од старт да се стартува со
за заштита од инсектициди, исто така фунгициди и најмачните биостимуланси кои што се уште еднаш напоменувам за оваа година и инсектицидите и фунгицидите, значи наменети во новата програма за оваа година, ние не можеме да се следиме од лани, ние треба значи годинава, сега значи му треба на растението и аглеронна поддршка, за да може тоа да функционира, да диши, да живе. Ако е веќе се загушило, значи тоа умира. Не можеме, значи, кога гледаме умира, треба да му дадеме помош, пошто тоа е безпомошно и мора да го заштитиме, за да имаме, да бидиме профитабилни во иднина, ама и да се заштитиме и себе си од разни болести. Јасно. Оваа година Министерството за земјоделство најави дека нема земјоделците да имаат заштита со авионското запрскување на облаците и заштитување од градобини облаци. Дали има некаква заштита во смисла на тоа земјоделците да планираат ова лето да можат да ги прихрануваат своите растенија, своите и да ги заштитуваат своите приходи на некаков начин во смисла на тоа ако има обилни врнежи или ако има период на сончеви денови што ќе ни донесат сигурно ова лето над 40 степени како што имаше изминатите години, има ли такви биостимуланси што ќе му загарантираат тоа растение да го зајакнат својот имунолошки систем и да може да има некаков приход? Да, има. Значи, тоа е пропуст, значи, во нашава држава, што не можеме, не умееме да се заштитиме. Мислам и не сакаме. Но има биостимуланси. Јас како стручнак се трудев и ги има во нашата аптека. И стварно, значи, сите што има земена, има видено благодет и нивните култури се стварно, значи, многу понапредни и поздрави, здраво, значи растение, здраво, здрав тутун, здрав пипер, здраво жито, со најмачните биостимуланси. Мора, значи, да се водиме со новата технологија, баш и како што напомнавте, дека стварно, значи, немаме доволно стручнаци од име на комерција. Јас и би препорачала, за да се заштитиме во иднина, да си ги запишувате вашите деца на прво од старт во стручно училиште, кај нас во Прилеп, еве би го напоменала, Орде Чопела, има доста нови смерови, како што се фитомедицина, но има и за традиционално органско производство смер, тој е најнов. Има и доста други смерови, кои што се во склоп со земјоделието и вие како земјоделци мора да се заштитите за да бидите попрофитабилни во иднина. Се не може, значи, вие да се водите со некој реонски, кој што е воден од комерцијална цел, како што му кажуваат комбинатите сега, така и ви пренесуваат вас. Друго е дома кога ќе имате бесплатен советник и ќе ви кажи тато, ова не оди така, ова оди вака, а тие се вашите наследници. Лесно е и плюс, тие смерови се барани надвор од Македонија. Многу подобро е да се запишиш на нешто што е дефицитарен кадар, И што има иднина, отколку во нешто сите оделе таму. Еве, програмери се за сите градов со програмери, мислам и држава воопшто и свето. Не може по секоја година излегуваат, па не знам колку многу. И, окей, на крајот ќе дојди стоп. Нема, значи, иднина во нештото. Оти треба сега тие што завршиле дода под пензија за да ги наследа иднините. А то и тие ќе биде пред пензионирање дур да наследат. Одете во на нешто, трудете се и стремете се кон нешто што е во иннината. А иннината е земјоделието. Само тука би просперирале. И би биле постручни. Зошто, значи, ова е вака кажа, она е нека кажа, кога можеме да бидиме простручни и помојчни. Со таа диплома ние не добиваме само диплома, туку и мојч добиваме во иднина кој ќе бидиме помојчни и ќе имаме право на глас да се спротиставиме на нешто
Што не е така, што ни го налагаат. Можеме убо да кажеме, чекај, вака и вака стојат работите, или таа активна материја, не оди така. А не, окей, земете ова, ќе биде окей, а тоа не е окей, на комерцијална база пуштено, земјоделецо повторно дава пари, а и си прави како дупли трошок, но и од друга гледна точка си ја загадува и почвата, и сите еколошката средина, значи ја загадуваме, дишиме од тоа, че се затрујаме себе си. Затоа да бидиме малку пообразовани и помојчни, би препорачала, запишувајте ги вашите деца во Орде Чапела, а сега има сообштината со работка, имате и стипендии, сите да, имате и бенефиции, цело време шетаат од стручна гледна точка, си се надополнуваат башка од теорија, а вие ќе бидете уште помоќни, пошто сте земјоделци, вашите деца се пораснати со земјоделие, е сега уште теорија и пракса, тоа е многу помоќно нешто, тоа не може да, мислам, ќе бидеме многу моќни како земја од страна на земјоделие. Јас би запрашала на крајот, колку кај вас во вашата земјоделска аптека доаѓаат земјоделци за совети, бидејќи тие се бесплатни, но во секој случај и се добре дојдени, оно што го напоменавте како информација дека навистина треба да го заштитиме нашето здравје, а почвата кај нас за жал е загадена. Дали земјоделците денес, современите земјоделци, бараат препарати за прихрана или за заштита, што не ја загадуваат почвата и воздухот? Знаат ли да ги препознаат тие бенефити? Вака сега, има земјоделци доста што се стручни со годините, значи 30 години го работел нештото, мудри се, но сепак му треба едукација, затоа сме ние стручнаците кои за жал нема многу малку и во многу мал број. Значи, што ќе му ја кажа, правилната насока. Тие се следени нормално. Ги има, кај нив се претеран, мислам, кај успешни земјоделци сите препарати. Ги зна дори и активни материи се. Но не знаат војнина. Шо како? Значи, тие не може да го проследираат нештото, мислам, не е во нив ни домен и дода напред. Но има земјоделци кои не ја познаваат проблематиката. Е, сега комшијата испрскува и јас ова да испрскам. Тука е проблемо. Иначе, барана сум доста на сите страни. Јас извинувам на некој што не можам доволно да му обрнам внимание ради тоа што не може еден човек на сите страни, но 98% сум обрнала на сите внимание. Тоа за мене голем успех. Јас сум многу воодушевена кога на некој ќе му помогнам. Мислам, треба малку и човечност. А не да се стремиме кон комерцијалност, туку да бидеме човечни и стручни. Да се водиме со титулата, со таа што се бавиме. Јасно. Уште еднаш да напоменеме, значи земјоделска аптека в Италија им стои на располагање на земјоделците за се она што им е потребно за прихрана или за заштита на растенијата. Јас верувам дека и во идниот период ќе продолжите со таа енергија која што ја имате, а во нашето студио ова лето или наредниот месец веќе секако ќе се видиме да пренесеме уште некој совет за да можат сите оние кои што сакаат да применуваат модерни мерки за прихрана или за заштита на растенијата да ги добијат вистинските информации од прва рака од вас. Се надевам дека, мислам, јас сум под полна пари и имам енергија. Мене тоа ме храни, мислам, мојата професија, се што се работи со љубов и дава и плод. Затоа, запишувајте ги уште еднаш, ќе напоменам, вашите деца, за да видиме побројни и за да кажеме стоп на непрофесионалното работење од комерцијални гледни точки и да видиме и да биде земјоделието на повисоко ниво и заработката повисока. Благодарам уште еднаш. Јас ви благодарам.